И тоа го учиме уште од најрана возраст, додека ние мирно спиеме, никој не чува, а тој некој е најчесто армијата на Македонија. Па токму за да се стане дел од редовите на армијата на Македонија, верувајте ми, не е лесна постапката. Пред се сите питомци поминуваат низ најразлични тестирања, а потоа и образованието. Како што знаеме, сите професии се може би и тешки, и стигнувањето до тој пат е навистина некогаш тежок. Меѓутоа, кога станува збор за Воена академија, верувајте ми дека се подлежи на посебни протоколи, а единствена Воена академија во Македонија е Академијата Генерал Михајло Апостолски, која што е единствена воена, високообразовна и научна институција во нашата земја. Токму од таму утринава ми доаѓаат, јас ќе почнам со господинот до мене, доцент доктор Димитар Богатинов, со чин мајор. Добро утро, добро ми дојдовте. Ќе споменаме и дамата Николина Ангеловска, која што е питомка и студент на Воената академија, и доцент доктор Александар Петров, исто така со чин мајор. Ви благодарам што ми направивте чест во овој топол августовски ден веќе да бидете дел од Јасака Македонија. Меѓутоа и целта на вашето гостување денес е навистина многу хумана и видовме што се случи со пожарите во Кучани, кога навистина се покажа голема потреба од сили на армијата, од разни ресурси и така натаму. Па доколку има млади, храбри луѓе кои што ќе ги заинтересираме сега преку представувањето на оваа професија, зошто да не може и тие со гордост да ги носат вашите чинови еден ден. Ќе почнам прво со мајор Димитар Богатинов. Имате конкурс, професоре. Значи, станува збор за еден конкурс во кој што младите луѓе од нашата земја ќе можат да станат питомци во единствената воена високообразовна институција. Кога е распишан конкурсот и до кога трае? Конкурсот е распишан, во моментов имаме два конкурси. Едниот е конкурс за прием на питомци студенти, а другиот е за прием на слушатели за специјалности. Разликата меѓу едните и другите е тоа што првиот за питомци и студенти е за школување 4 годишно, значи до дипломски студии, кој што конкурсот е распишан и трае, има три уписни рока, првиот започнува денеска, 4, 5 и 6 е прием на документите. Исто така може електронски да се испратат, може да се види самиот конкурс на самиот сајт. Има втор уписен рок и трет уписен рок, али во принцип никогаш не се случило да има втор и трет уписен рок. Така да, за питомци е тоа, за слушатели се претежно луѓе кои што имаат завршено факултети, кои што треба да подлежат на 6-месечен курс за да станат офицери. И тоа се само слушатели кои што би работеле во службите на армијата, значи нема да бидат во борбени единици, во трупни единици, туку само за служби. Како што се информатика, машинство, ветерина, медицина, правни науки, психолози, нешто што ни треба, а нешто што ние не го произведуваме како факултети, како родовци во Воената академија, туку за тие 6 месеци првенствено преку првиот модул, преку обука основна војничка и потога специализирани курсеви, специализирани предмети и согласно специјалноста, тие стануваат офицери и се распределуваат во армијата и во Министерството за одбрана. Мајор Петровски, ако се дискажате, ќе ни кажете и колку е интересот на младите токму за извршување на ваква дејност. Јас неколку пати до сега кажав, да, може би е многу достоинствена, бара херојство, бара храброст, меѓутоа, од друга страна, е една од најризичните професии. Колку младите луѓе се заинтересирани? Заинтересираноста за Воена академија е од многу одамна, значи, да речемо, незиното постоење 95-та година наваму. Имаме голем интерес за оваа професија, да се носи униформата, да се биде офицер во армијата на Република Македонија представува гордост за секого од нас и се надевам за секој млад човек кој што ќе ги исполни основните критериуми за да биде питомец на Воената академија, со гордост ќе обавува оваа функција. Затоа сакам да напоменам дека функцијата секако е ризична, бара од нас голема пожртвуваност, не само од нас и од нашата фамилија, секако, но доколку ја извршувате со желба и сакате да ја носите униформата, ниедна пречка нема да ви представува проблем да ја совладат. И во текот на школувањето, а подосна и во текот на работата. Оно што сакам да го напоменам е дека имаме големи интереси од припадничките на понежни, од пол, иако кај нас нема понежен пол или посилен пол, ние сите сме еднакви, значи постоја таа родова еднаквост кај нас, така да некаде околу 30% од нашите питомци се токму припаднички од
понежниот пол, што представува особена чест и гордост, бидејќи со тоа покажуваме дека нашата нација е храбра. Не само машките, туку и женските можат рано до рамо да стојат со нас и да ги извршуваат сите задачи кои што стојат пред нас. Без разлика дали станува збор за задачи во мирно времени услови или станува збор за извршување на борбени задачи, мисии и така натаму. Ајде, Николина, сега да ја дадеме предност, оглед на тоа дека спомена веќе Мајорот дека и многу жени се дел од Воената академија. Николина, од каде желба? Жена да биде присутна и ете еден ден да биде дел од редовите на армијата на Македонија? Па, искрено, желбата ми е уште од многу малечка. Не сум имала прилика да гледам униформа дома. Ама, најверојатно, како што кажа Мајорот Петровски, и ние сакаме да стоиме рамо до рамо со машкиот пол. Желбата е од таму, затоа што и ние можеме, исто како што можат и они, обврските се извршуваат на исти начин, нема привилегии, буквално немаме никакви привилегии. Колку ги извршат они, толку извршуваме и ние. Ке ми кажеш, ке ги прашам и мајорите во врска со искуството во однос на мажите за прием во Војната академија, меѓутоа верувам дека тебе ти е најсвежо, со оглед на тоа дека си најмлада и се уште си студент и питомка, како оди приемниот испит? Јас знам како оди приемниот испит, например, за компаративна книжевност, меѓутоа ова е сосем друга работа. Ке ни кажеш како се запиша на Војната академија? Приемниот испит иде така што прво се полагаат два предмета, тоа се англиски и математика, кои што се всушност дополнителни поени во севкупното од просекот што е добиен од средно училиште. Потоа имаме психички проверки, каде што се одредува стабилноста на личноста, дали би можела тоа да го издржи, имаме тестови исто така кои што се полагаат. И на крај, наелиминарна е физичката подготвеност. Значи, имаме физички проверки, каде што за машките важат едни, за нас женските важат други. Те имаат малце повеќе да покажат од нас. И тоа е крајното за упис. Влез. Да. И сега, кога сме кај физичките подготовки, ајде, може би ги заинтересиравме веќе и младите луѓе кои што сакаат да бидат дел од Војната академија, каква физичка подготвеност се бара, мајор Богатинов? Дали треба предходно да сме биле, не знам, премногу активни физички, дали се бара, не знам, издржливост на телото ли? Што? Да, согласно програмата што е за тестирање за проверки, неколку дисциплини се офатени во самата програма. Првенствено е скок од место за мажи и за жени, минимумот е 180 за мажи, максимумот мислам дека околу 270 беше, за жени е 120 и сето што е над 120 се дополнителни поени. Доколку некој, например, скокне помалку од 120, во момент е елиминиран. Значи, сите дисциплини се елиминатор. Потоа имате сгибови за мажи, се прават со исправени раце, а за жени е издржливост на вратило, минимум по 3 сгиба или 3 секунди, а стомачни по минимум 25 за мажи и за жени, и трчање има 1600 метри за мажи минимум 8 минути и за жени 800 метри минимум 6 минути. Тоа се минимални норми кои што треба да ги исполнат. И сега, може во нешто да бидете добри, во нешто слаби, значи треба во сите делови да бидете добри за да ги исполните самите норми, за да може да влезете, да не бидете елиминирани. И искуството покажува дека 20 до 30% не поминуваат на самите физички проверки. Има луѓе што се спремни за трчање, а не можат да скокнат или не можат да направат гибови и слично. Така да се бара целосен профил за целосна физичка издржливост, за да може да помине на самите физички проверки. Мајор Богатинов, ова како олимписки игри, како го кажавте, од сите дисциплини мора се по нешто. Да. Николина, очекуваш ли дека ќе влезеш на академијата? Искрено, тешко е на некој начин, затоа што се примаат само 25 луѓе, ама верувате, тоа е голема чест од 170 колку и да се пријавуваат, да бидеш баш во тие 25 така. Луѓе. Мајор Петровски, ние веќе гледаме инсерти од вашите да. Практични настави, од она што го изучуваат питомците. Кажете ни, што се стекнува како знаење на Војната академија и, меѓу другото, предпоставувам дека штом ќе излезат веќе од оваа академија, дека веќе имаат за гарантирана работа питомците. Така, она што е најважно е дека академијата е кредитирана согласно Законот за високо образование во Република Македонија и работи според ЕКЦ системот.
што значи дека питомците по завршувањето на Воената академија имаат диплома која што е цивилно признаена во Републиката и во сите држави кои што имаат акредитација по болонскиот систем. Школувањето се одвива во две фази на Воената академија. Првата фаза е прва и втора година, каде што општо учат сите заедно, значи тука се предмети можам да кажам од математика па до физичко образование и веќе во трета и четврта година се делат по родови, тоа се пешадија, врски, артилерија, согласно потребите на армијата на Република Македонија, значи согласно незините потреби се делат во групи и се стручно специализираат на некој начин за да станат командири на пешадиски водови, артилериски единици и така натаму во армијата. Секако дека има доста предмети кои што треба да се знаат и да се познаваат, но покрај предметите кои што треба да се совладаат, треба да се совладаат и многу теренски активности, што значи дека во текот на летниот и зимскиот период питомците имаат теренски активности, како што можете да видите, на армискиот полигон Криволак или обука во зимски услови или во летни услови. Најчесто одат во Охрид каде што учат пливање, во зимски услови секој од нив мора да научи да скија, но не само да научи да скија, ке мора да научи да ја користи и опремата и како да преживее во зимски услови. Исто така на вода мора да научи да плива, да ја користи опремата, да изведува борбени дејства на вода и секако она што е најважно, на Воената академија организираме летен кампус каде што питомци од меѓународен ефект, питомци од многу земји доаѓаат, заедно тренираат, заедно вежбаат, заедно се обучуваат на армискиот полигон Криволак, што представува предизвик и за нив и за нас, затоа што целосната обука се одвива на англиски јазик, што значи дека англискиот јазик е еден од условите за да можеш да функционираш во армијата, бидејќи сега знаеме дека сме членка на НАТО, Воениот сојуз, тоа од нас бара значи одлично познавање на англискиот јазик, затоа питомците 4 години интензивно учат англиски јазик и уште еден странски јазик им е додатен плюс и на крајот на школувањето секој од нив се тестира согласно станак тестирањето кое што важи во НАТО земјите и секој од нив мора да покаже минимум знаења, значи за да може да почне да работи во армијата на Република Македонија. Така да целиот процес на 4 годишно школување од нив бара постојано учење, постојана физичка подготвеност, што значи дека и утре кога ќе почнат со работа, имаат два пати во годината физички проверки што мора да ги исполнат. Тоа е законска обврска согласно законот за служба во армијата, така да предуслово да бидеш физички подготвен и спремен, ќе те следи од питомичките денови па до крајот на твојата офицерска кариера. Токму така. Јас ќе искористам една ваша реченица. На почетокот споминавте дека колку што е гордост и колку што е достоинство да се биде дел од армијата на Македонија. Од друга страна, истата професија бара и многу одговорност, многу пожртвуваност од вас, но и од вашите семејства. Тука сакам да прашам и еве ќе ни каже Миколина. Јас сум свесна дека ете можеби сте имале и прилика до сега да бидете на некои разни мисии. Имаме, јас имав гостување еднаш од три дами кои што се ваши колешки, кои што ете биле на мисии во Афганистан, па дури и нивните малечки дечења морале да ги остават дома со таткото, со бабите, дедовците и така натака. Колку, ете да кажам, годините поминати во академијата го учат идниот војник, идниот припадник на армијата, не знам са понатаму како да чиновите, да се подготви и на вакво нешто, дека некогаш, за жал, професијата ќе треба да биде пред семејството. Па вака, накратко, учеството во мисиите е еден од големите предизвици. Секако академијата ги спрема самите студенти, идните офицери за дејствување во такви мултинационални сили, бидејќи, како што кажа професорот Петровски, ние организираме летни кампуси кои што овозможуваат тие да функционираат меѓу себе, да направат споредба како функционира една армија, како функционира друга армија, да се дружат, да изведуваат заеднички мисии. Исто така, имаме доста голема билатерална соработка со доста држави, како што е Австрија, Америка, каде што праќаме наши студенти. Во моментов очекуваме студенти од Норвешка да дојдат да студираат кај нас еден семестар. Исто така имаме и доста размени преку Еразмус програмата со Бугарија. Доста проекти работиме со Грција, Бугарија, Австрија и доста држави од самата
на нашите соседи и доста други држави што се надвор, кои што се членки на НАТО. Имаме доста соработка со НАТО, со програми што се за зголемување и подобрување на самата едукација. Например, може да спомнеме тука ДИП програмата, која што ние сосем успешно ја завршивме и презентиравме како најдобар случај пред две години пред НАТО за имплементација на самата програма и во моментов сме дел од самите едукатори кои што во иднина би обучувале некои други PFP или држави кои што се партнери во НАТО за да подобрат својата образовна програма. Подготовката за идни мисии, самиот момент, самото 4-годишно школување ве учи дека треба да жртвувате доста работи. И една од жртвите, иако доаѓа тешко да си ги оставите своите деца, својата фамилија, е една од жртвите кои што луѓето се спремни да ја дадат и ја даваат како жртва за да остварат одредени мисии или да присуствуваат на одредени мисии, задачи, школувања, ништо не напоменав. Доста има можност во текот на самата кариера како офицери да се школуваат, да напредуваат со меѓународни курсеви. Исто така, Академијата нуди школување. Например, ако сакате да одите на повисоко ниво за курс за командири на чети, на штабни должности, командно-штабна академија, кое што сето тоа се курсеви кои што после, например, 3, 5, 10 години треба да ги завршите за да дојдете на повисока функција. Значи, самото образование во академијата не завршува после 4 години која ќе завршат самите студенти, туку после 2-3 пак доаѓаат кај нас, пак се образуваат, пак имаат курсеви за да може да напредува. А исто така и има доста можност во странство, во НАТО школи, во сами билатерали, кои што исто така прават доста надградби во самата едукација на самите офицери. И сето тоа е подготовка за понатаму да може да бидете спремни за било какви задачи, во било какви средини и да жртвувате, да речеме, одредена добробит и семејството, да ја ставите работата пред самото семејство. За една повисока цел за државата, да, предпоставувам, да, и за Македонија. Николина, која е твојата цел? Кој чин би го сакала и вака за круна на кариерата? Па ние, жени како жени, секогаш го сакаме највисокото што можеме да го достигнеме. Се допаднува жени како жени, секогаш највисокото. Нема стоп кај нас. И сами меѓу себе, кога сме се разговарале, секогаш било до крај. Што сакаат жените? Кој чин? До генерал, до крај. Има ли генерали? Да прашам и тоа. Генерали има, да, секако. Не, разборувам жени генерали. Се уште, да, се кај уште нас не. Немаме, значи. Епа, Николина, ти посакувам генерал. Тоа е оно што е моја желба за вас. Инако, кога сме кај достигнувањата, Академијата по завршувањето на 4-та години нуди можност и за воени пилоти, за една таква класификација, за едно, па ќе кажам, надградено уште образование. Во Македонија има ли, професоре, доволно воени пилоти и ета колко е тешко да се стигне до овој статус? Најправен, оно што сакам да го напоменам, дека самата професија воен пилот бара дополнителни, значи, проверки кои што може да ги помене секој еден кој што сака да биде воен пилот, но не значи дека само желбата да се сака може да се успее. Треба да се поменат дополнителни психофизички проверки, тестирање на земја и во воздух, значи дали си способен да леташ, дали донесуваш рационални одлуки кога се наоѓаш на земја или во воздух. Треба да поминеш една трифазна обука во Центрот за обука на пилоти, кај на што е што се изведува комплетно на англиски јазик, се учи англиска литература, така да секоја фаза од нив е елиминаторна. Во просек се покажува дека има интерес, можам да кажам и да ги охрабрам младите луѓе што повеќе да конкурираат, бидејќи со завршувањето на факултетите, на додипломските студии, секој од нив може да конкурира кога има конкурс за воени пилоти и да биде дел од воената ескадрила, од военото воздухоплоство на нашата армија, што секако представува и чест и гордост, како што гледаме дека таа професија е дефицитарна, значи имаме недостиг на такви луѓе. Јас би ги повикал, значи сите оние млади луѓе кои што завршиле факултет, и еве млади ве питомци ги охрабрувам, секој од нив кој што има желба да биде воен пилот, да проба, затоа што ако успее, не успеал само тој, сме успеале сите ние во тој процес, затоа што кај нас важи правилото за тимски успех, кај нас индивидуалните успеси не се некое мерило, кај нас тимскиот успех е најважен, така да ако успееме од
една генерација на питомци да добиеме 5 млади воени пилоти, тоа е огромен успех за Академијата, за Министерството за одбрана, а се разбира и за нашата држава. Ви благодарам многу, ќе завршам со вашето мото, мотото на Војната Академија, знаење, чест, служба, татковина. Продолжате и понатаму да браните и татковината и ние мирно да спиеме. Благодарение на вас. Благодариме многу за поканата. Се надевам дека многу почесто вака ќе се гледаме, се со цел да ја доближиме оваа професија до младите луѓе и да го разбиеме тоа мислење дека ова е професија која што е недостижна. Ова е достижна професија, само треба да се потрудите малку повеќе и ќе успеете. Благодарам на гостувањето.